Господине Ѓузовски, добре дојдовте уште еднаш во Цивил. Драго ми е што секогаш кога ќе ве повикаме, кога ќе ве поканиме, кога се важни теми во прашање во аспектот на мултикултурализмот и промовирањето на истото, вие сте секогаш спремни да ни одговорите. Прво прашање, ќе одиме малку побргу, ќе ве прашаме како ќе оцените имплементацијата на претходната тригодишна стратегија која што ја нарекувавме едно општество за сите, за мултикултурализам поточно. Да, значи ви благодарам прво што ме поканивте. Секогаш ми е задоволство да бидам дел од медиумскиот простор на Цивил и веднаш искажувам и голема благодарност на Цивил за вниманието и просторот кој што го посветува во градењето на вредностите на мултикултурализмот, европските вредности, интеркултурализмот, едното општество, и во таа смисла вие сте на некој начин и наш партнер и наш коректор и секогаш врз база на тоа што го работите ни действувате комплементарно. Од имплементацијата на стратегијата сме задоволни затоа што прогресот во намалувањето на поделеноста меѓу граѓаните од различни етнички основи, подигање на свеста за вредностите на мултикултурализмот, за живењето заедно на македонските граѓани е подигнато на повисоко ниво и тоа го забележуваат сите извештаи. Значи и вредностите на стратегијата и вредностите на мултикултурализмот и интеркултурализмот во македонското општество се оценува во извештајот на Freedom House, каде што само во една реченица се констатира дека состојбата е подобрена и не постојат големи конфликти. Во извештаите на Советот за Европа и од аспект на остварување на правата на помалите етнички заедници и во извештајот на Европската Унија, каде што и директно се реферира на нашата стратегија. Значи, направено е многу, особено во делот на образованието, делот на младинските активности и кампањите. Подобрено е функционирањето и особено координацијата на институциите кои што се задолжени за развој на мултикултурализмот и интеркултурализмот, како што се комисиите за односи меѓу заедниците на локално ниво, комитетот при собранието, двете управи, агенцијата за остварување на правата на помалите заедници, така што се тоа придобивки кои што се забележливи и остварени. Секако дека имавме неверојатни предизвици. Значи, вие кога правите својата анализа, надворешните закани, како пандемија, војна, економски кризи, ги ставате повеќе како еден вид на далечни, ги ставате затоа што тоа од вас го бара проектното стратешко планирање. Меѓутоа, дека навистина ќе ви се случат, како што нас ни се случија токму во 3 години на имплементација на стратегијата, се разбира дека е голем хендикеп. И сега во таа смисла, она што не е остварено се можеби некои конкретни активности. Сме сакале одредена институција да спроведе нешто, а таа заради континуирано кратење на средствата не можела да го обезбеди тоа, или сме планирале нешто да се случи, а не се случило, но генерално има многу сродни и комплементарни активности кои што укажуваат на тоа дека свеста за вредностите на мултикултурализмот и свеста за потребата од заедничко живење е подигната на многу големо ниво и затоа велам тука сме задоволни од имплементацијата. Се разбира, особено е важно што одиме во втор циклус на стратегијата, значи таа не завршува после овие 3 години, туку ќе ја продолжиме за уште 3 години и тоа од аспект на она веќе навлегуваме во среднорочното стратешко планирање, што исто така не е често во однос на политичките
процеси и општествените процеси во државата. И така што сега сакам да кажам во таа смисла и ова наредно планирање ни овозможува да она што од различни причини не успеавме да го оствариме врз база сега на стекнатото искуство и анализа на причините зошто не е остварено, да го репрограмираме и да го предимензионираме во новиот акцијски план. Значи, моето следно прашање е во што се состои новата стратегија, со тоа што еве сега кажавте дека веќе во новата стратегија или во новата работа, дали ќе се пренесе во новата стратегија ова што го кажавте до сега, тоа што не е сработено, и во што точно се состои во кратки црти, доколку можете? Па секако, например, остваривме да различни институции кога прават повици до граѓанското општество, ги вклучуваат мултикултурните и интеркултурните вредности во рамките на тие повици. Во таа смисла тоа стана критериуми при Министерството за култура, во Министерството за политички системи и односи меѓу заедниците, Агенцијата за остварување на правата, сите тие кога град Скопје, така што сите тие главни носители на повици, кога објавуваат повици, го прават тоа. Во Министерството во образование, во континуитет се објавуваат повици за средните и основните училишта кои што имплементираат мултикултурни и интеркултурни проекти и во таа смисла, нели, тоа е зголемено. Но ние сакаме уште повеќе повторно, нели, средства да се одвојуваат за тоа и тие да се спроведуваат. И во таа смисла очекуваме дека Министерство за култура исто ќе воведе еден специјален повик, не само во годишниот повик, и дека во таа смисла значи едно е да самите институции во своите протоколи, во своите процедури, во своите постапувања го имплементираат мултикултурализмот, но од друга страна многу е битно да тоа преку трети корисници, преку чинителите на поширокиот граѓански сектор, значи го дисперзираат до најситните пори во општеството. Во таа смисла, нели, да биде и популаризацијата. Се разбира дека еден голем предизвик се уште ни останува говорот на омраза, стереотипизирањето, еве гледаме дека сме исто така субјект на хибридни закани, на создавање и правење и кривични дела од омраза, така што, да речеме, санкционирањето и борбата против тоа, особено во поглед на медиумската сфера, ни е битно, така што и тука предлагаме нови мерки со кои што институциите, меѓутоа и медиумите како свој аспект од општествените, нели, столбови на контрола и унапредување на демократијата, ќе можат и тие да се вклучат. Исто така, значи, предвидуваме и понатамошен развој на сите овие институции кои што рековме дека ќе се занимаваат со односите меѓу заедниците и мултикултурните аспекти, например како што е комисиите за односи меѓу локалните заедници. Направивме како тие подобро да функционираат, како подобро да ја вршат својата работа и како пообврзно да се формираат во оние општини кои што го изразуваат Па да, значи видете, мислам дека оваа наша стратегија, нели, со самото нејзино бренд име едно општество стана позната, така што дури кога се работи за некои општествени појави неповрзани со стратегијата, тие за добро, а некогаш и за лошо, меѓутоа сето тоа укажува колку е стратегијата популарна, нели? Ја поврзуваат со нас, со вредностите на стратегијата. Тоа укажува на нејзиниот фидбек. Сега ние имаме програми, значи ние имаме податоци, факти за тоа колку професори поминале низ обуки, колку училишта со колкав број ученици поседувале, да речеме, заеднички часови. И тоа се бројки кои што се изразуваат во стотици. Така, да. Значи, пак имаме број на прифатени проекти кои што ги носат. Сега, да речеме,
еден тест, еден фидбек за овие наши вредности е дека настапите на сите наши интеркултурни или мултикултурни спортски екипи се прифатени. Веќе навивачите кои што редовно се носители на етнонационалистичките платформи, за нив фактот дека, не знам, македонската фудбалска репрезентација е мултикултурна, не е во како да кажам, во таргетот на она што тие го напаѓаат. Пак велам, има многу што да се направи, но добро е што тоа што имаме позитивен фидбек. Во таа смисла еве и како еден вид на политички репер, ако сакате, оваа објава на алтернативата на малку несреќна за евентуална заедница на албански општини не оствари дури ни кај политичките партии некаков посериозен одек. И тоа кажува дека сепак во државата, дури и кај политичките партии, свеста за потребата од негување на мултикултурноста на нашето општество е многу битна и дека тоа е терен во кој што се надеваме дека тие дури ни за ефтини предизборни потреби нема да навлегуваат и да ги нарушуваат тие постигнати вредности и рамнотежи. Во што дали има разлика, значи, од минатата или се уште не сработената или до некаде стратегија и сега со новата работа на новата стратегија? Има ли разлики? Па да, ќе го намалиме бројот на така наречените стратешки области, така што ќе одиме многу повеќе крос-секторски. Значи, ќе ги зафатиме оние аспекти од стратегијата кои што се однесуваат на повеќе чинители. Бидејќи, да речеме сега, Агенцијата за млади и спорт има своја стратегија за млади, и тие таму ќе го вметнат интеркултурализмот, Министерството за култура прави нова стратегија за развој на културата и тие таму ќе го вметнат, така што да речеме во рамките на Министерството за труд и социјални политики има многу стратегии кои што адресираат родовата еднаквост, недискриминацијата. Да речеме во таа смисла ние нема потреба да ги повторуваме работите што од отделните министерства и ресори ги прават, туку ќе одиме повеќе на така наречени крос-секторски области. Образованието, бидејќи е стожерно, ќе остане, да речеме, како област, медиумите исто така стожерни ги зачуваме како област, а во другите сегменти ќе одиме кон интерсекторски пристап, кој што ќе ги опфати институциите, ќе ги опфати политиките и ќе опфати социјалната кохезија и ние сакаме тоа да оди, значи, дисперзирано и да ги обврземе и владините институции и органите на локална самоуправа и нивните институции, значи да се оди трансферзално во промовирање на овие вредности. Под прашање, но имам, спомнавте и медиумите кои се многу важни, нели? Ние имавме низ еден разговор со луѓе кои што ги повикавме тука да ги прашаме токму за мултикултурализмот и колку се препознаваат и колку ги познаваат луѓето. Испадна дека од медиумите не познаваат никого освен политичарите. Така што не знам со медиумите каква ќе ви биде соработката, на какво ниво, тоа сакам да ве прашам. Многу се важни медиумите токму во нашата држава затоа што е таков состав има на население. Добро, значи ние остануваме посветени на неколку акценти, а битно е, например, мрежата за борба против говорот на омраза да е активна и да функционира, судот на честа при медиумите да функционира. Многу е битно да редакциите на заедниците при Македонската радиотелевизија постојат, да тие ги подобруваат да го подобруваат својот состав во смисла да се вработуваат повеќе припадници на заедниците во тие редакции да прават содржини, меѓутоа исто така и да соработуваат меѓу себе, за да можат граѓани
граѓаните од една кои што припаѓаат на една традиција или на еден етнички или културен идентитет да знаат многу повеќе и да имаат информации и за тоа која култура и кои вредности ги негуваат и другите заедници, значи да има соработка меѓу нив и во таа смисла очекуваме ние генерално и дека сите медиуми и приватни и националниот сервис ќе прават повеќе содржини со кои што ќе ги идентификуваат тие мултикултурни маркери. Онаму се разбира каде што ги има, но и да ги препознаваат луѓето кои што дали како уметници, дали како спортисти, дали како бизнисмени тие вредности ги носат во себе. Да. Сега пак велам медиумите се сензитивни, бидејќи како влада не смееме да се мешаме во нивната работа, но секако можеме да апелираме и можеме да повикуваме да тие и ги поддржуваме во нивната борба против негативните појави и преку посветеност кон исполнување на светските стандарди и критериуми за демократско, фер, мултикултурно известување. Долга е, можеме цел ден да збориме на таа. И последно прашање за денеска, што не значи дека нема да се сретнеме пак и тоа наскоро. Кои се изгледите за квалитетно и доследно спроведување на веќе сегашната стратегија, нова стратегија, како што ја рекуваме? Добро, прво да си посакаме овие големи светски кризи да се зад нас. Пандемијата од ковид е веќе ми се чини завршена. Сакаме и воената агресија на Русија врз Украина да заврши со мир во таа земја и конечно сите така наречени аспекти од таа криза кои што се рефлектираат во општеството, и економската, и енергетската, и на крајот на криштата и проблемите со обезбедувањето на квалитетна и пристапна храна, да ги надминеме, за да можеме онака како што ги планираме активностите и како што планираме буџетски средства, да не ни се случи поради кризни мерки, поради ребаланс или било што, да се скратуваат, а кога имате криза, секогаш средствата одат за најгорливите прашања и тогаш се она што е во наводници негорливо, тоа оди. Така што очекуваме дека ќе направиме активности кои што ќе бидат пореалистични, померливи, кои што ќе ги насочуваме во оние средини каде што очекуваме дека ќе произведат ефекти, дека во таа смисла и ќе ги буџетираме соодветно, за да можеме да се пофалиме на крај дека тие дале одредени резултати. И велам, генерално проблемот на политиките е секогаш во имплементацијата и за нас е предизвик да го имплементираме она што сме го планирале и велам, очекувам дека ќе продолжиме со продлабочување на почитувањето и создавањето на мултикултурни вредности во ова општество и на добриот соживот меѓу нашите граѓани и дека како такви ќе добиваме и меѓународна промоција, па еве да ви кажам, значи не случајно земјава ќе биде сега еве повторно Охрид е избран да биде место каде што две соседни земји кои што имаат спор ќе се сретнат, бидејќи ова средина е препозната како добра мултикултурна средина и како пример за соживот меѓу заедниците. Така што очекувам тоа и понатаму да продолжи да биде наша препознатлива специфика.